Деветта конференција на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, насловена како обштествени промени во глобалниот свет. Пред се сакам да истакнам голема благодарност до менеджментот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кој што по деветти пат ни овозможија да создадеме едно подобно тло за развој на научната мисла. Оваа година, после две години, за прв пат оваа конференција се одржува со физичко присуство, иако две сесии ќе бидат одржани онлайн поради спреченост на присуство на самите учесници. Како и секоја година, така и оваа година, конференцијата се одржува во пет панели, тоа е пет сесии. Прва сесија е право, политика, општество, медиуми и комуникации, избогатена со сесија за млади истражувачи. Тоа овозможува за тие што се, значи, младите магистранти или упишани на докторски студии да можат да учествуваат во оваа конференција, на оваа конференција. Оваа година имаме учесници од сите делови на нашата држава, меѓутоа имаме и учесници и од земјите од регионот, вклучувајќи ја Србија, Хрватска, Косово, Руската Федерација, каде што тој панел ќе биде вклучен на онлайн, исто така и мултидисциплинарна сесија, вклучувајќи ги и Италија, Латвија и така натаму. Пред се сакам да изразам голема благодарност и до деканката Олга Кошевалиска, која што го поддржува овој настан, кој што по деветти пак ќе истакнам дека се одржува на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Иако оваа конференција е насловена како обштествените промени во глобалниот свет, сепак фокусот е ставен на владењето на правото, затоа како кинот спикери учествува судијата Шопов, кој што ќе зборува како судството како правен гарант за владење на правото, односно дали се потребни реформи. Учество како кинот спикер има исто така и професорката од Салерно, професорката Тереза Русо, која што ќе зборува за миграционите политики во Европската Унија. Во однос на тематиката на самата конференција имаме повеќе трудови кои што се однесуваат на различни области, области на кривично право, граѓанско право, трудово право, трговско право и така натаму, и се надевам дека тие трудови ќе потикнат, односно ќе го потикнат значи законодавството за да значи се направат некои промени кои што постојните законски решенија предизвикуваат огромни празнини во практиката и така натаму. Моја специјалност е граѓанско право, моја тематика во однос на оваа конференција е имотните спорови на поранешните брачни партнери, имајќи во предвид дека семеното право нема претрпено реформи повеќе од 25 години, тоа е причина зошто истражувам на оваа област, вклучувајќи го исто така и најдобриот интерес на детето, меѓутоа не е фокус на оваа конференција, но моја занимање и моја истражување е процесно правното прашање кое што се однесуваат на делото од граѓанското право. Постојат различни случаи, меѓутоа судската пракса покажува дека најдобриот интерес на детето во моментот поради постојните законски решенија не е заштита. Тоа е причина заради која што се научната мисла сака, треба и значи треба да придонесе за подобрување во однос на тие законски решенија. Сметам дека и затоа праќаме порака и до нашата држава да се отвори едно прашање кое што ќе се однесува на граѓанската материја и ќе се решат одредени прашања. Дали тоа станува збор за имотноправни односи, дали станува збор за разводите на брак кои што се однесуваат на издршката, дали станува збор за вршењето на родителското право по развод на брак, имајќи во предвид дека во Република Македонија постојат застарени законски решенија, во законот конкретно е наведено дека детето се доделува на двајцата родители, меѓутоа постои одредба каде што понатаму кажува дека едниот родител, значи, го врши родителското право. Од друга страна, сакам да нагласам дека во Република Македонија постојните законски решенија не се усогласени со меѓународните документи кои што Република Македонија ги има ратификувано. Тука мислам на Конвенцијата за правото на детето. Иако ја имаме ратификувано, сепак не е имплементирана во лекс специјалис, тоа е законот за семејство. Од каде што треба да се црпат правата на најдобриот интерес на детето. Тука мислам на мислењето на детето во текот на постапката, каде што Комитетот на правата од Обединетите нации апелира да, значи, сето тоа биде во најдобар интерес на детето и сите постапки кои што се водат, вклучувајќи парничните постапки, управните постапки, тука мислам на
Центарот за социјални работи да се подобрат во однос на тој дел, односно сите постапки кои што се преземаат да бидат во најдобар интерес на детето. Перспектива на судија, кој што е скоро 13 години постапува по предмети во Основен суд Велес, ви кажал дека правото е динамична материја, жива материја која се менува согласно со општествените текови и владењето на правото како такво е инспирација и аспирација за тековни промени, за тековни реформи кои што како држава, секоја држава во светот, па и нашата треба да ги спроведува. Владењето на правото е предизвик пред се за секоја една демократска држава кој што е континуиран како таков, а судството е гарант за владењето на правото. Без ефикасно судство, без независно и непристрасно судство, веројатно не може да стане збор за владење на правото. И токму затоа конференциите, научните конференции од ваков тип, кои што ги организира овој пат по девети пат, факултет, правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип, навистина придонесуваат да се отворат актуелни прашања, да се погледне во очи на состојбите и да се дојде до одредени заклучоци кои што би значеле подобрување на состојбите. Видете, македонското судство претрпе значајни реформи, се сеќавате 2019 година, кога и под будното око и на меѓународната заедница беа реформирани одредени закони кои што го дизајнираат судството во целина. Од таа гледна точка, веќе имаме постојни функционални механизми кои што би требало да ги ставиме во функција, би рекол, и ги ставаме како држава во функција. Истовремено не смееме да заборавиме дека реформи секогаш се потребни, затоа што, како што кажав, за владењето на правото да стане збор, правото само по себе е жива и променлива материја. Од таа гледна точка, сметам дека, навистина, како држава сме исправени пред предизвици и како таква мораме да ги совладуваме тие предизвици, меѓутоа реформи ни се потребни, веќе сме во тие процеси на реформи во степен на дигитализација, модернизација на самото судство и, како што кажав, ставање во функција на оние реформирани веќе законски решенија кои што би требало да се видат и во праксата. И граѓаните пред се да тоа послужи да ја зголемиме и довербата како општество и како граѓани во самиот правосуден систем. Едно е легислативата, друго е примена на таа легислатива во праксата. Ние како држава, верувам, ќе се согласиме сите дека имаме добри законски решенија заради тоа што транспонираме и хармонизираме законодавство со она што е веќе постоечко во Европската Унија во најмала рака и не можеме да кажеме дека имаме сами по себе лоши закони. Може би треба да се посветиме и тоа е најголемиот предизвик на секоја една држава. Нема идеална состојба на владење на правото никаде во светот, верувајте, така и кај нас. Меѓутоа, да, треба можеби тука да се работи малку повеќе, да во пракса, во примена, во праксата тие закони навистина живеат. Најголем предизвик за судството, ако го велам судството, судството не е жив организам, тоа се суди, така, суди и обвинители, правосудството, тоа се живи луѓе на крајот на денот. Најголем предизвик е нивната независност и интегритет да го поседуваат и да го зачуваат при вршење на судиската функција. Генерализацијата во општеството е погубна кога се зборува за зависно или подложно судство на влијање. Јас би рекол, судството е општ збор. Судијата има име и презиме и ако постои таков, тој со име и презиме би требало да биде посочен. Затоа реков и на почеток, функционалните механизми кои веќе ги имаме за отстранување на таквите, ако постојат појави, навистина треба да се насочат и да профункционираат до со полн капацитет. Ваквите конференции, како конференцијата која што по девети пати организираме на Правниот факултет, овозможуваат на прво на вработените ни останатите кои што се засегнати од правото, политиката, новинарството, медиумите, комуникологијата, социјалните, обштествените науки, да се најдат на едно место, да фактички ние сакаме да овозможиме на сите да имаат подиум во кој што ќе ги прикажат своите научни истражувања, во која област работат, истражуваат, до кои сознание има дојдено, да ги вкрстат своите резултати, за да видиме што понатаму. Научната мисла секогаш допринесува и го забрзува процесот на реформи, затоа што секоја, еве да речеме, и одлука на судовите, како и секоја реформа е под будното око на професорите и на останатите кои што се бават со научни истражувања и тоа и текако допренесува, значи да имаме придонес во реформите, во градењето на концептот на владење на правото и слично.
Мојот став е дека владењето на правото е опфатено, значи сите европски стандарди кои што не обврзуваат да ги имплементираме за да можеме да речеме дека сме на правилниот пат кон Европската унија, се имплементирани во нашето законодавство. Она кое што е недостаток, она кое што потврла е примената на тие европски стандарди во македонски услови. Значи имаме неусогласена судска пракса, имаме неусогласени решенија, имаме толкување на законот кој што не би рекла дека го се водат од толкување на духот на законите, на концептот на правда и правичност, туку би рекла можеби дека се злонамерни толкувања или примена на правото на она кое што значи протнување на одредени поединични ставови низ мала врата. Тоа е на кое што треба ние да работиме. Имплементацијата на законските решенија на правилен начин. Оно што го мислил законодавецот да се применува во пракса. Да не биде поединечно толкување, да не биде неусогласка на судската пракса, значи на тоа треба да се работи. Најголема причина каде јас ја барам недовербат во судството е сепак не во начината судска пракса. Иако Врховниот суд се обидува да даден или начални ставови, начални правни мислење да ја усогласи таа судска пракса, сепак се уште гледаме дека на пример праксата на апелациона подрече на Штип драстично се разликува на со апелациона подрече Гостивар или со апелациона подрече Скопје. Со Битолското сме некако согласени, меѓутоа не би рекла дека тоа влева доверба кај граѓаните во судството кога знаат дека е за еден ист предмет иста правна работа има диаметрално спротивни одлуки.